Почитувани, добар ден, ја следите Црвена линија. Трошоците за живот за само една година пораснаа за над 3100 денари. Синдикалната кошничка достигна 65.173 денари, а минималната плата и понатаму е закотвена на 24.379 денари и нема да се промени до март 2026 година, кога се предвидува усогласување од 1.600 денари. Цените одат нагоре, платите не одат надолу, туку се на дното. Кошничка 65.000 денари, минималец 24.379 денари, а владата без решение до март 2026 година. Него каде е март, но дали работниците ќе издржат? Дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее? Тоа се прашањата кои што денес ги поставува Црвена линија, но не се единствените. Секако прашање е поставено во текот на целиот овој ден и на Instagram стори. Тоа е анкетното прашање за овој ден на Црвена линија, така да ако не следите на Instagram, сторите го веднаш тоа, заследете не и кликнете на Instagram стори. А еве што ве прашува Црвена линија токму таму. Колку пари се потребни да се помине месецот во вашето семејство? Како што гледате од приложението, имате повеќе опции за одговор. Под А 30.000 денари до 40.000 денари, под Б 40.000 денари до 50.000 денари, под В 50.000 денари до 60.000 денари или пак под Г над 60.000 денари. Кликнете го полето кој што го содржи вашиот одговор, поточно вашата сума на средства, според кое што мислите дека е потребна за да се помине месецот во вашето семејство. А ние секако ве каниме на оваа денешна дискусија. За учество е доволно да се заврти нашиот веќе добро познат број 023070005. Секако и да се намали тонот на ТВ приемникот. Ова го кажувам особено на оние кои што верувам ќе ве имаме такви во голем број. Верувам ќе ве заинтригира денешната тема и ќе посакате да бидете активни во Црвена линија. Од технички аспект ве замолувам на самиот почеток секогаш да имате во предвид, штом го завртите нашиот број, ве превземат од режија да го намалите и тонот на ТВ приемникот, значи целосно на 0. Кога сме кај учество и одговори на денешните прашања на Црвена линија, тоа е возможно да го сторите, повторувам, и на социјалните медиуми. Покрај учеството на Инстаграм на анкетата, значи уште еднаш тука користам да ве потсетам да не заследите таму, бидете активни на профилот на Црвена линија на Facebook. Тоа значи да не заследите профилот Црвена линија, профилот на Телма телевизија, паралелно ги објавуваме темите и на двата зида и секако да дадете одговор и таму, бидејќи коментарите активно ги вклучуваме во рамки на денешната дискусија. Но добре дојдени сте и секако вие ја креирате Црвена линија со вклучување во живо. Па ако сте подготвени, секако подготвени сме и ние. Добар ден. Добар ден, Тина. Повелете, ве слушаме во Црвена линија. Поздрав до вас и за сите во Црвена линија. Благодарам. Слушатели, јас вака би рекла, како единка со 24.379, оствари 25 да ги заокружиме, можда ќе се преживее, може би. Меѓутоа, со 24 трочлено, четворочлено, петочлено семејство не. Ова го велам, Тина. 25.000 не би имало таква плата ако работодавците, дали државната работа или приватната, во нив ги вклучат како на наше време мина труд, значи, а храна, превоз, тогаш таа плата не би била 25, него би била негде 30-32.000. И некаде трошковите би се покриле. Меѓутоа, во ситуацијава, како што гледам јас во наша Македонија, нема никаде ни мина труд платено, ни храна, ни превоз, баш као што те викаат на работа, за 25.000 ќе те пријавам, а на рака 6.000 ќе земеш. Што значи, и пензијата се скратува на секој вработен.
Мора тука нешто да се воведе, да се види некоја контрола. Не може тоа така. Значи мора да има мина труд да ти го платат храна, превоз, ако има некои мензи, тогаш нема храна. Меѓутоа превоз мина труд и храна мора да го има и плюс покачување на личниот доход. Барем по мене. И нема веќе она, ќе те платам 20.000, а 10.000 на рака. Така, благодарам многу. Со вас ја започнуваме оваа црвена линија. Ние понатаму сите останати ве каниме во црвена линија да дадете одговор на денешните наши прашања. Дали сметате дека со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее? Според вас и колку пари се потребни да се помине месецот во вашето, например, семејство, дали е тоа од 30 до 40.000 денари, дали од 40 до 50.000 денари, од 50.000 до 60.000 денари или над 60.000 денари. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Ме испровоцира поставеноста на прашањето. Дефинитивно дека со таа сума што е наведена во самиот дел на прашањето 24.000 не може да се преживее. Меѓутоа тоа што мене ме изиритира е моментот дали може да преживее. Дали ние како нормални луѓе заслужуваме да преживуваме или треба да живееме. Значи секако дека многу зависи и од начинот на живот. Меѓутоа, за нормално живење, во нормални услови, за да си ги покриеш сите потребни давачки кон државата во однос на сметки, за да можеш да си обезбедиш нормално количество храна и средства за хигиена во сегашниве услови, јас мислам дека и 60.000 се малку. Поготово за повеќе бројно семејство и деца каде што има кои се средношколци и студенти, тоа е навистина премалку. Меѓутоа, се додека ние како народ си молчиме, вака и ке си тераме. Јас немам што друго да додадам, освен дека тоа може ли да се преживее многу иритантно. Благодарам, пријатно. Благодарам многу, секако што бевте дел од црвена линија и што еве споделивте што ве иритира, кои се одговорите и каквиот ваш став во однос на денешното прашање на црвена линија. Секако препорачувам да останете и да продолжите да не следите. Ние продолжуваме со прашањето. Дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее? Според вас колкава е сумата која што може да овозможи достоен живот во вашето семејство? Дали е тоа 30.000 до 40.000, 40.000 до 50.000, 50.000 до 60.000 или над 60.000 денари? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме во црвена линија. Да, повелете. Па, господјо, како би рекол, кој би можел со 24.000 денари, тоа е значи за еден член. 24.000 еден член има трошкови во месецот, а камо ли 4 члена семејство, значи нема логика. Тоа е, да, ќе проживее, но мизерно. Имате се уште време, еве според вас по новите... Тоа е мизерија, јас немам што да надополнувам, не е ово сладна. Значи, ако сме на слободна тема на некоја, да не објаснувам. Јас сум социјален случај, значи јас преживувам со 5.000 денари. Мене ми се само комуналните 5.000 денари. Што да кажам повеќе? Инвалид сум, неспособен за работа, а бил сум конкурент во заводот од 18 години, а сега сум 58 години. Заводот као завод за вработување, агенција за вработување немаше шанси, ни еднаш нема, значи ни еднаш не сум добил некоја понуда за работа никаде. Таква завод, значи таков завод, такви имам институции кои што нема шанси да ми понудат работа. 50 години, 58 години сум возраст, имаше собраќајка, инвалид сум дома со 5.000 денари. Што би рекол јас? Само комуналите ми се толку. Телевизијата, кабловска, телефонот, водата и струјата ми се 5.000, па дури до 6.000 некој месец плаќам.
Благодарам многу за ова што го споделивте со гледачите на Црвена линија. Јас посетувам токму Црвена линија, местото и просторот каде што вие граѓаните всушност можете да бидете слушнати. Ова е просторот каде што исклучиво зборуваме на теми кои што не засегаат сите нас и ќе повторам како граѓани. А денес можеби е тема која што најмногу сите ги засека, а тоа е трошоците за живот за само една година. Факт е дека пораснаа за над 3100 денари. Синдикалната кошничка, ќе повториме, дека достигна 65.173 денари, а минималната плата и понатаму е закотвена на 24.379 денари. И од тука ве прашуваме, дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее? И според вас колку средства треба да се има во месецот за да всушност имаме достоинствен живот како семејство? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Благодарам. За нас обичните смртници или обичниот народ не. Значи не стигат тие пари. Но за овие што ни се пример во влада, као премиерот, гледате, имаме ние некоја, како да кажем, спротивставени страни. Со тоа што ако се договорат мишот и мачката, значи може да прават ора, да играат. Ако не се договорат, тука е владата, значи она не се меша. И ја не знам како влада, како е, она одржава социјален мир со кредити. Што не лажат дека, ние сме број 1, број 2, број 3 економија, а уствари подигаме кредити да си покриваме старите долгови. Значи тоа е лудост. Тоа е лудост. Внесуваме непалци и индијанци од сите страни. Како ве за нив има 24.000 плата и плюс тоа обезбедено стан, сместување, храна, сежи. За нас македонците нема. Значи тоа се вика перење пари. Народот не пие нафта, пие обична вода, има памет, ум и разум. Него нам криво ми е, мене лично што не прават будали со тоа што ни погазуваат нашите интелигенција. Не може бизнесменот Бранко Аглевски и остала компанија да плаќаат рамен данок, исто како вас, како мене. Толку данок плаќаат, а заработуваат милиони. Ви благодарам. Благодарам и вам за учеството во Црвена линија. Ве подсетувам, аз сега кој ќе ви укажам како изгледаме на профилот на Facebook. Сега го почна да пристигнуваат коментари, она што очекуваме да бидете активни на социјалните медиуми. Заследете Црвена линија, заследете Телма телевизија. И сега кога впишете го вашиот одговор во облик на коментар, ќе ги читаме наскоро и коментарите, а и тука прашуваме дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Добро, најверојатно верувам дека е вжарена и нашата телефонска линија. Засегнати сме секој ден од нас кога веќе зборуваме за трошоците за живот. А Црвена линија во однос на тоа и прашува дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее. Добар ден. Добар ден, поштовање. Поздрав до вас. Добри гледатели на Република Македонија. Добар ден, поштовање. Поздрав и до вас. Еве, кои ќе бидат вашите одговори во однос на трошоците? Да кажам за емисијава, за работиве дека во државата се многу мали платите, дека работиме со мали плати, прехрануваме 3-члено семејство и дека сакаме поголеми платите да бидат во државата, во Република Северна Македонија и посакувам да биде подобро во 2026 да младите не одат во Германија, да успееме во работите во некои цели представителни ја покрадаа целата држава, прават секоја година градат. А што изградија, господјо? Нема изградено ништо, не изградија. Што изградија, ве молам? Само кажете ми, буџетите да ги пунат, се борат за некој столче, се борат за да бидат. Што да правиме? Јас сум како самохрана мајка на бебенца, живеам, работам, немам работа. Не вработена сум со сопругот.
И двајцата сте невработени? Еве, објавиле ЕФСИ тие да се снимаат. Невработена сум, да. Млада сум на 29 години, мајка сум на едно детенце. Има 7 месеци, се вика Желико, јас се викам Анита Рогановиќ. Поштувањева на сите гледачи, што ме гледаат и ја пратам. Благодарност до Анита и секако ви посакуваме да останете во добро здравје и по она што слушнавме, верувам дека и што поскоро ќе ви се отвори патот, да имате можност и вие да бидете меѓу оние кои што ќе добијат работна позиција. Но кога веќе зборуваме за колку се цени трудот, ќе потсетиме дека минималната плата и понатаму е закотвена на 24.379 денари. А факт е дека трошоците за живот за само една година се пораснати за над 3.100 денари. И од тука произлегува дека во моментот синдикалната кошничка достигна 65.173 денари. Па може ли да се истурка месецот со минимална плата од 24.379 денари? Добар ден. Добар ден, ако сум на линија. На линија сте, повелете. Благодарам да се живее заедно. Овака, прво јас ќе ги повикам политичариве наши кои што сега се на власт да преживеат они со 24.379 денара. Ако може со толку пари да се при... Зашто си ги качија своите лични доходи на 78% и сега додатно уште по 300 евра секој добива колку што значи е скоро минималната плата на работникот. Ја ми се чини дека стварно некој не сака да му помогне на граѓанинот. Ние одека гледаме како да го осакатиме работникот. Нашата политичари, значи, вика, кој синдикатот бара да се зголеми просечната плата за 100 евра, тие викаат не може, ако сакат да му помогнат работодавачите, немаме против. Па кој работодавач покачува плата ако не е по принуда? Ниеден. И така да нашите политичари исклучиво размислуваат само за собствените интереси, меѓуто интересите на граѓанинот се ставени на нула. Ако има совест и свест кај нашите политичари, јас ќе кажам дека нешто им фали некој чип во главата и затоа значи така ќе одлучат. На нив значи не може човек да рачуна, не може да верува, али во што го прават, значи ќе им се врати како бум. Благодарам за вклучувањето и споделеното со гледачите на Црвена линија. Ве префрлам сега на профилот на Телма телевизија на Facebook, подсетувам дека и таму постојано секојдневно темите ги објавуваме на Црвена линија, па и од тука е поставено истото прашање. Дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее? Еве што напиша Игор Миленковски. За една година трошоците за живот пораснаа за преку 3.000 денари, а платите 0 денари. Штета што поради други страдаат и оние кои не поддржуваат ни една партија. Благодарам Игор Миленковски, веруваме дека не следите и во моментот во живо, она што оди на Црвена линија, а останатите продолжете ако ви е така и полесно, пишувајте коментари и тоа се одговори или пак вклучувајте се активно во совртење на телефонскиот број 02-307-0005. Продолжуваме во живо. Добар ден. Ало, може постапа да се доизрече. Сега ко повелете. Значи, уште една информација проверена. Дали знаете моментално во Хрватска што се случило? Со тоа што исто кај нас ни се готви тоа. Бизнесмените као газде, да не ги именувам истина, што се... Да не спомнуваме имиња, ве молам, продолжете. Па сега они крадат, они не се срамат. Ја треба да се срамам за нивните имиња. Да ја вклучиме Црвената линија, значи да го зборувате тоа како што е без имиња и без цости. Вие може да исклучите, него вистината е таа, болна, не болна, таа е. Значи фабриките се уништуваат, текстилот се уништува, шивачки нема да има. Затоа што на мегаломаниве им требаат работници, аргати кои што ќе треба да влезат во фирмите, да работат.
Еве според вас во моментот колку средства се доволни? Дали е тоа 30 до 40.000, 40 до 50.000? Во Хрватска даваат 800 евра плата и немаат работници. Ајде за кај нас колку е доволно за да преживее едно семејство, односно да живее лагодно? Јас сум од тој кај што идат неполци од Индија, од Пакистан, од било каде. И фино лепо кажува дека $2000 плата имале таму. Како ќе работат те нас за 400 евра? Ние сме само отскочна даска за документи, ништо друго. Добро, благодарам и ви практично покажавте како изгледа ако случајно времето од 90 секунди кој што е предвидено за едно јавување не е доволно и секако добре дојдени сте како и гледачот пред малку повторно да го завртите нашиот број. За оние кои што можеби еве прв пат не следат, само да потсетам дека црвена линија и се држи до етиката во искажувањето. Што се подразбира под етика? Прво, пристојност и културата и нивото на употребата на зборовите. Значи да се изостават псалти, говор на образа, говор кој што алудира на насилство. А кога велам и секако да не се спомнуваат имења. Директно јавно осудување без подкрепа се разбира црвена линија не е простор и нема да го толерира тоа. Знаат гледачите дека може да поентираат, да го кажат својот став и мислење и да се изостават сите овие компоненти кои што навистина ќе го спуштат нивото на црвена линија. А ние тоа не го допуштаме. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден и убав ден, господите. Убав ден и вам. Повелете, ве слушаме. Чичко Тедо, од едно село Пробишивско. Ве слушам. Види, така да се живи и здрава. Јас од 2007 пензионер. А трошам 2000 динара од пензијата секој месец. Струја плаќам и водичка и земам шекерче, кафенце, тие работи. На 80 години матичката си ја земам и убачата. Нити ми дирицира К-маркет, ни Китко, нити Мицо. Се своје производство зимам. Али не зимам од педа телефон и од телевизија на телевизија експерт да се правам. Тука е храната што ние мрзливи са наме, некеме да работеме. Ајде да се навратиме во однос на примањата. Кажете ми дали сметате дека овој минималец од 24.379 денари е нешто со што може да преживее едно семејство? Ја зимам 29.027 салат насрна, 27.000 ги салам насрна, само 2.000 трошам. Ама работам си за себе. Не одам на пазар, не купувам. Не ме интересира политика, не ти ме интересира таа партија ова. Отидам ти граче, зелка, што ми требе, се си имам и на пријатели давам. А не профитери под пароли секој ден, експерти, многу е скапо. Па сите са наме градски, сите лежи лево да те јадаме. Дека го им... Благодарам за вклучувањето и за она што го споделивте со гледачите кои што во моментот ја следат црвена линија. Повторно одиме на зидот на Facebook на Телма телевизија под нели објавата на нашата тема. Еве што напиша Дихек Топов. Газдите да не плаќаат повеќе придонеси и газдите да не плаќаат повеќе придонеси, ги пријавуваат на минималец, а најмалку плюс 5 до 10.000 денари. Вработените земаат кеш на рака под превезот, награда, бонус, стимул и слично, кој не поминува преку системот. Плюс после работно време си работат приватно, такси по пазари, мајстори, свадби, плочкари, кафики, хонорарни работи и слично, со готовина на рака кој исто не поминува преку системот. Потребно е со закон минималната плата 500 евра и инспекции по фирмите за почитување на законот, за на крај да протестираат дека им била мала пензијата. Благодарност и до Дихек Топов. Продолжете, бидете активни, пишувајте одговори, тоест коментари и на профилот на Црвена линија на Facebook, но и на профилот на Телма телевизија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Ве молам едно прашање. Социјална помош од 8.300 денари. Дали може да го помениш месецот?
Продолжете, имате се уште време. Потpuno ве разбирам, што да му кажам повеќе, тоа е. Ве разбирам. Значи, кога можеле тие со 80% покачена, овде кога оставени ние покача 300 денари, беше 8.000, па го направи 8.300. Не ли е страм? Еве според вас, со оглед на трошоците, колку всушност треба да има едно семејство примања за да може да се чувствува лагодно, односно да не биде на преживување? Која е сумата? Па еве си ве претходни кажа која е сумата. И оваа сума е мала 94.379. Тоа е минималецот, но еве реалноста според вас колку треба да имаме од 30 до 40, 40 до 50.000, можеби над 60.000? 50.000. Така. Добро, ако е тоа се, ви се заблагодарувам и секако потсетувам тука и просторот каде што можете да споделите што од ваше искуство и се разбира и став и одговор и мислење во однос на прашањето. Ајде да слушаме што ќе одговорат останатите. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добра, да не ме слушате мене како постојано велам добар ден, добар ден. Секако имаме и голема активност на социјалните медиуми, а и тоа се одговори, така да еве ќе споделиме што напиша Димче Джеровски. Се извинувам, за ваков народ така и ни треба. Се ваќаме за уние, фаќаме најверојатно за оние што сме гласале како пијан за стап. И питачи да не направат повторно, тие ќе бидат најдобрите. Во некои општества први на протест излегуваат токму оние кои го дале својот глас за власт. Зошто ги изиграле нивните очекувања и не го спровеле планот, поради кој луѓето му ја дале нивната доверба. Нас се чини ке ни требаат децени, ако не и век, да го достигнеме тоа ниво на зрелост. А Петре Гераковски одговорил на ова каков народ, таква власт. Благодарности до господинот Димче и до господинот Петре. Верувам не следат во живо во моментот. Ајде да се обидеме да слушнеме дали ќе имаме контакт. Добар ден. Добро вечер. Добро вечер е веќе, секако покусе денот, повелете. Па не знам, ова е да ви кажам смешно, не и за пензионер. И вие имате пензионери, некои што живеат, да речеме, 3/4 заедно, пошто знаеме каква е ситуацијата наша, каква ние сме социјална држава. Ова е стварно испод секоја критика. Значи, вие да виси сега, идеме на 4 члена со дете. Што све треба на тоа дете, школување, ред други работи, да не кажувам за пријата. За 5.000 потрошена електрична енергија, сметка 9.400 денари. Значи, кај се тие додатоци 100% и повеќе? И како со што да преживее тој? Меѓутоа, не само едно ме чуди синдикатот, како тие функционерите на синдикатот имаат по 70.000 примања, а овдека луѓето што работат, ја не знам тие што работат 70.000 примања, функционерите во синдикатот. Така да, за кого се борат? Луѓето што работат да не можат да си дозволат еден нормален живот, а они да земаат толку. Ја овдека треба дека нешто повеќе да се испета. Меѓутоа, ова е срамота, па најмалку некои 50.000. Да речам буквално сега и тоа е минимално, меѓутоа минимално 50.000. А да не збориме дека или нека се намалат цените, државата мора нешто да направи. Народот ви дал глас и она треба сега да работи за народот. Ако не може вака, нека намалат цени на Благодарам и вам за учеството во Црвена линија. Ве префрлам на Facebook, на профилот овој пат на Црвена линија, еве што напиша Маја Наскова на прашањето дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее. Маја напиша кратко и директно. Со минимална плата од 24.379 денари, 4-члено семејство практично не може да преживее во Македонија, без значајна помош од родители, додатна плата, социјален надоместок, работа на страна и слично.
Благодарам и вам, Маја. Верувам дека не гледате во моментот, а ние продолжуваме со вас. Добар ден. Кошницата. Добар ден, намалете го тонот на телевизорот веднаш. Дали се слушаме? Добар ден. Најверојатно гледачот не може да ме слушне од проста причина, иако повторуваме многу пати, јас себе и сега ќе потсетам откога ќе го завртите нашиот број 023070005. Јас ве замолувам, се разбира, да имате во предвид веднаш целосно да го намалите, ако ви е полесно да ме разбирате, изгасите тонот на телевизорот, се со цел за да немаме ваква ситуација каде што и јавноста и гледачите на Црвена линија чекаат да почнете. Вие сте вклучени, но за жал поради тоа што не е намален звукот на ТВ приемникот, не можете да увидите, ниту пак да не слушнете. А ние тоа не го сакаме, туку напротив сакаме да ве слушнеме. Кој е одговорот на ова денешно прашање? Тоа е дали со плата од 24.379 денари едно семејство во Македонија може да преживее. Па добар ден. Добар ден. Ве слушаме во Црвена линија. Гледач од Велес. Поздрав до Велешани преку вас. Сакам да идем ако краток. Вие бројки што ви кажувате на телевизорот за просечната плата, за минималната. Зошто владата не ја даде сегашната минимална плата, речево просечна плата да биде минимална и да направи корекција на сите плати. Него се оди само на тоа да се покачат цените на да се покачат цените буквално на струја, на парно, на сите тие работи што се да покачуваат, се покачуваат нормално. Не прашаат народот дали уопште има да преживее, да преживее од текот на својот живот. Дека овие денови што доаѓа пред Нова година, по Нова година, да се качала плата, да се коригирала дури во март месец. Че ја молам до март месец уши се зголеми инфлацијата, најмалку зиди до 500 денара со сегашните цени. Кај ќе одиме тука ние народот? Мисли ли власта дека со вакво нешто ќе продолжи вака да биде успешна? Нека не се гордеат господата од власта дека ова ќе им успее ако дојдат вонредни избори. Ова е срамотилуци. СДС на таков систем работеше, ВМРО продолжи по стариот систем, само ще фали сега да не пикнете некоја закачка мала, да не почнеме меѓу себе да се убиваме како што беше 2001 година. Тоа фали. Вакви работи треба владата да ги преземе подхитно. Народот вакво владење не треба да гледа. Ние сме луѓето од вакви луѓе, јас сум 72 годишен човек. Сум поминал што... Големо благодарам за јавувањето и одговорите во Црвена линија. Секако можеби еве немате искуство, но ќе потсетам дека едно јавување, едно вклучување временската рамка е 90 секунди, така да на гледачот покрај тоа што ќе му се заблагодарам, ќе го потсетам дека може и што поскоро да го заврти нашиот број повторно за нови 90 секунди, доколку сакате да се доискажете, надополните и така натаму. Добар ден. Госпожо Тина, изволите. Ние ќе ви речеме повелете и дадете го одговорот на нашето прашање. Ве слушаме. Слушам Тина, екселенцијо ваша висос. Но кога ќе не бомбардираат тие наши електронски медиуми? Да бугарите тоа са кали, да бугарите... Имаме ли ние председател на Македонија? Немаме. Кажете ми конкретно, не, дајте ми одговор конкретно на прашањето. Дали со плата од 24.379 денари, тоа е минималната плата, едно семејство во Македонија може да преживее? Оќе неќе мора да преживее. Што да правиме ние? Само тоа е кај нас работата што не бомбардираат тие електронски медиуми, тоа сакам да го кажам. А во однос на темата, еве во однос на трошоците, колку сметате дека е доволно да има приходи едно семејство за да го издржи овој товар кој што во моментот синдикалната кошничка е 65.173 денари. Еве според вас... Слушай, златно дете, слушам, само тоа темата е друга, јас сакам тоа да кажам, ај уредо е тоа. Тие што имат многу, ќе стават од тавата мас
ги намажат јајцата. Ама тие сиромаси што немаат, нема се таа кацарска да се намалира на пензионерите. Они така има маленка пензија има. Од овамо крави, тотини крави и зели зелците паланка. Па дека е тоа смешно? Благодарам за вклучувањето и сега кој веќе го подсетам гледачот да се надополни повторно, нека го заврти телефонот, но и ве замолувам со оглед на тоа што и тоа ни е кодекс во црвена линија, најдобро би било да се држиме до темата. Зошто го бараме тоа од вас? Затоа што во моментот можеби некој ќе започне да ја следи црвена линија и не сакаме да добиеме впечаток, нели одговорите и она што го бараме од јавноста, тоа сте вие граѓаните да нели добие нова траса, нов курс и да зборуваме за нешто друго. Така да кога ќе имаме еве тема за електронски медиуми, портали, верувам тогаш ќе биде вклучен и гледачот и ќе може да го даде одговорот на таа проблематика. Но денеска сме исклучително прецизни. Ќе потсетиме дека трошоците за живот за само една година порасна за над 3100 денари. Синдикалната кошничка достигна 65.173 денари. А се поблиску сме до потребата за празнични трпези. Секој ден од вас и секој ден за своето семејство и своите најмили сака богата и празнична трпеза. Но дали е тоа возможно со минимална плата и веќе прашаме од 24.379 денари. Добар ден, ве слушаме. Добар ден, Тина. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав до тебе. Да ти кажам најискрено, многу тешка тема за дискусија, значи ова е жално. Со 24.000 една гледачка у почетокот кажа зошто да се преживее, нели треба да живееме, значи какво е тоа преживување, а некој може би сиромах и преживува и не може ни да го преживее, затоа што Тина едно 4-члено или 5-члено семејство со 3 деца, 2, 3, 4 може деца, како тие уствари живеат, затоа што тие деца треба да им купиш обувки, да им купиш гардероба, да ги однесеш на лекар, да ги однесеш на заболекар, а се е тоа скапо. Не зборуваме само за храна, значи се е влезено тука. Значи толку многу е скапо, јас едноставно се прашувам како луѓето живеат со една плата, односно нека земаат еве и 2 по 24/48. Ако имаат 2 деца, нели тие деца треба да се однесат на англиски, на нешто, значи нели треба некаде да отидат. Гледам јас по социјалните мрежи поделуваат слики биле на зимување. Тоа ние можеме само да си го сонуваме, можеме само да гледаме слики, нели, или пак на летување. А колку има такви што не отишло, туку само гледаат слики. Така да е многу тешко ова, тешко на тие што немаат. Јас нормално сочувствувам со сите. Ние колку толку земаме пензија, ама и се буниме за тоа. А замисли тек некои млади луѓе што сега живеат во вакви Благодарам и вам и само еве да ги споделам и овие одговори. Николовски Сашо напиша нека дојдат да живеат со минимална плата. Косара напиша ако можеше да се живее со 24.379 денари, владата ќе направеше кошничка. За жал од лани од октомври до денес се уште немаат направено кошничка. Останува да ги погледнеме рекламите, но останете и вие секако со црвена линија, бидејќи ќе ги соопштиме подоцна и резултатите од денешната анкета. Ајде сега да погледнеме оние кои што не следат на Инстаграм како одговорија и кои се резултатите од денешната анкета. На прашањето колку пари се потребни да се помине месецот во вашето семејство, со под А 30.000 до 40.000 денари одговорија 4%. Под Б 40.000 денари до 50.000 денари 4%, под В 50.000 до 60.000 денари 31% и под Г над 60.000 денари 61%. Останува да ви се заблагодарам за денешното учество и секако да ве потсетам да се информирате на telma.com.mk, но и останете на Телма бидејќи она што следува по црвена линија е Нексус со Игор Трајков. Довидување.